се сеќавате каде превршивме со самата поука, имаше еден совет меѓу многуте од Павле, не гаснете го духот, не презирајте ги пророштвата. Некако во таа насока ќе ни биде и денешната тема, јас ја насловив отфрлање на пророчкото слово, а меѓутоа може лесно да се наречи и не гаснете го духот. Некако во правец на она и што го зборувавме пред две саботи, ако се сеќавате оние кои што бевте тука, за тоа дали жена може да биде свештеник. И Миле баш и од таа средина ни доаѓа, малку така позборувавме, дека тоа уште многу одамна се практикува, мислам и уште пред да се изгласа таму. Меѓутоа не е само тоа. Црквата Божја се соочува со многу проблеми, многу застранување во многу области. Нашите образовни институции не се тоа кој што треба да бидат. Знаете, уште во времето на Елен Вајт или до 900-тата имало уште тоеш застранување и не било како што треба. Камо ли се е во 21-от век? Здравствените институции не се тие кои што треба да бидат. Има и таму доста застранување. Што е проблемот? Каде може да се види проблемот? Една од причините е и таа за која што ќе зборуваме денеска. Па за почеток би отвориле во Откровение 12 глава 17 стих. Нам многу добро познат стих. 12 глава 17 стих Откровение. Двете одлики по кои што е позната црквата на остатокот, односно Божията црква. Вели, змеот се разгневи на жената и отиде да војува против другите од нејзиното семе, значи против остатокот на црквата, против оние кои ги пазат Божите заповеди и го имаат Исусовото сведоштво. И сега, како по автоматизам, одиме на Откровение 19.10, ако не мора да отвориме, што е Исусовото сведоштво, Духот на пророштвото. Значи, пазат 10 заповеди, една карактеристика, го имаат Духот на пророштвото. Значи, во средината на таа црква треба да има дар на пророштво, пророчки дар, кој што е многу битен. На почетокот би почнал, значи, после овој уводен дел, со еден цитат од Пето сведоштво, кој што патем речено ќе спомнам еден од браката ми има кажувано од порано, не се сеќавам точно кој е, не е ни битно, да не го наименувам, иако не е ништо страшно во прашање, меѓутоа и е страшно кога имате предвид дека тој, случајно или не, нашол во контейнер фрлено пето сведоштво, токму петото сведоштво, од кој што ќе цитираме цитат, фрлено во контейнер. За оние кои што сте ги читале сведоштвата, петото е посебно онака јако, така да кој знае кој е тој кој што го фрлил, не знам, можеме само да предпоставиме, јута добро што не го запалил, ја би рекол. Тотијете сепак било најдено. И како што и брат Зоран нешто спомна, се повеќе и повеќе, поготово, ајде, постар генерација и така, меѓутоа и они олабавуваат, меѓутоа младите, на младите да им спомнете дух на пророќе. Кое време сме, ние сега, па, не знам, па ова, па она, да не навлегуваме, значи, во разноразни совети и работи кои што може да се најде тамо. Значи, еве, спомнав, дека не само Библија и Дух на пророштво, односно Пето сведоштво се нашло во контейнер. Еве, токму од тоа ќе цитирам еден цитат. Сатански план е да ја ослаби верата на Божиот народ во сведоштвото. Зошто токму тука удира ѓаволот? Кога сведоштвата во кои што некогаш се верувало почна да се отфрлаат, Сатаната знае дека измамените нема да останат на тоа. И имаме, веќе ние сведоци сме на случување во црквата, дека навистина луѓето не застануваат тука, само на отфрлање, еве, ќе отфрлиме. Петото сведоштво и толку не застануваат тука. Туку тој ги удвојува своите напори, седовека не ги фрли во отворена непослушност, која што станува неизлечива и завршува со уништување. Ова е малко и застрашувачко звучи, нели? И тоа, тоа е тоа. Тоа е планот на Сатаната. Да ја ослаби верата најнапред во, значи, кај Божиот народ, во сведоштвата, во духот на пророќството, значи, во пророчкиот дар воопшто и не застанува тука, тука едноставно
се додека не ве уништи начисто, значи нема да застане. Што е пророк како прво? Знаете, овој што знаеме да кажем, епа тој кој што пророкува за иднината. Многу повеќе опфаќа. Еремија прва глава. Еве да видиме повикувањето на Еремија. Еремија прва глава, од 5 до 9 стих. Од 5 до 9, книга на пророк Еремија, прва глава, ако сте во Константинов, тоа е 763 страна. Пред да те вообликувам во мајчината утроба, јас те знаев. Пред да излезеш од мајчината утроба, јас те посветив. За пророк на сите народите поставив. А јас реков Еремија, значи нешто слично како и Мојсеј, и кој малку поинаков изговор имал, ах, Господи Боже, ете јас, не знам да зборувам, дете сум. Уште сум млад. Дете сум. Господ, ако треба да подигне, ке подигне и дете. А Господ му одговори, не зборува дете сум, туку оди кај оние, кај кој те праќам, и речи им го оно што ке ти го наредам. Еве која е функцијата, улогата на пророкот. И вели, не бој се од нив, зашто јас сум со тебе, за да те избавам, говори Господ. И тогаш Господ ја протегна раката, ја допре мојата уста и рече, еве, ги ставам моите зборови во твојата уста. Што е пророкот? Портпарол, да кажем. Божи гласник, гласноговорник. Јас ти кажувам тебе, а ти пренеси го тоа. Како и портпарол, да речеме на владата или било кој, тој го кажува она што му е кажано, да го кажа. Ове, во овој случај, значи, Господово слово. Господ што кажа да биде кажано. Евреите 1.1. Сега, ако во Новиот Завет, Евреите 1.1. Бог кој од стари времења многу пати и на многу начини им зборуваше на нашите татковци преку пророците. Че е повторно, потврда дека пророците се Божи гласноговорници, гласници. Бог им зборува, му зборува на својот народ преку пророците. Амос 3.7, познатиот стих во Амос 3.7. Ајде да не отвараме тамо, што вели? Господ ништо не му открива на својот народ. Значи, ако претходно не им открива на своите пророци, значи, го запознае својот народ преку пророкот. Што ќе биде и како ќе биде и какви совети се потребни и сето тоа. Значи, Господ ги открива своите намери преку своите слуги пророците. Потоа во прва Самуилова книга, отворите во прва книга Самуилова, имаме доста текстови, во 28-та глава, прва книга Самуилова, 28-та глава, знаете кога веќе било касно за Саула, тогаш му текнало дека треба да бара совет од Господа, ама завршил таму каде што не треба, ама завршил таму каде што завршуваат оние откако ќе го отфрлат пророчкото слово. Значи, 28-та глава, 6-тиот стих, вели, Саул го праша за совет Господа, но Господ не му даде одговор, ни во соништа, ни преку Уримот, че оние два камења, знаете, што биле на плекник, на градите од свештеникот, ни преку пророците. Значи, Господ праќа совет, Господ одговара преку пророците. Меѓу другото, може и преку сон, нели? И тоа сега зборуваме за пророците. Значи, советува, одговара. Ај сега да отвориме Откровение прва глава, да видиме како сето тоа на некој начин се случува и како сето тоа е поврзано и како сите учествуваат всушност во оваа работа. Откровение од прва глава, вели, Откровение на Исуса Христа, значи, чиво е Откровението, иако насловото не е Откровение на Јован, Откровението е на Исуса Христа. Што Бог му го даде, кој на кого му го даде? Господ му го даде откровението на Исуса Христа, за да им покажа на своите слуги што треба да стане наскоро, значи пророкот и оној кој што пророкува. Треба да каже што ќе стане наскоро, но тоа го прави Бог на тој начин што? Тоа му го кажува на Исуса, Исус на своите слуги, меѓутоа на кој начин? И тој го покажа тоа преку својот ангел, испратен при својот слуга Јован. Бог преку Исуса, овој преку ангелот, доаѓаме до пророкот.
кој што, вториот стих, го посведочи Божиото Слово и сведоќството на Исуса Христа, се што виде, блажане кој чита, е, ој прекрасен совет, блажане оној кој што чита, ама не само што чита, и оној кој што ги слушаат зборовите на пророќството и го пазат напишаното во него, зашто времето е близо. Ако ние живееме во некој време кој што е близо, мислам, ако некој порано живеел во, кој што каже и Миле, јас мислам дека нема да доживеам не 30 години, па еве доживеав ми 40, може би 50 и 60, не знам, кај да е, ние сме многу поблизо од кога бевме на 30. Значи, ние наистина живееме во тоа време кој што е близо и треба да слушнеме што ни кажува Господ преку пророчкото слово. Дали проблемот во црквата, проблемите, еден куп проблеми е поради тоа што не се слуша пророчкото слово? Еве, колку е од значај, од големо значење, значи, да црквата го има пророчкиот дар. Нормално да го употребува, не го злоупотребува. Ефесијаните 2.20. Ефесијаните 2.20. Надзидани врз основата на апостолите и пророците, а аголни од камен е самиот Исус Христос. Погоре зборува за тоа како ние, како живи камења, треба да се надзидаме, значи, во изградбата на тој жив храм. Како? Што е основата? Знаем, основата е Исус. Меѓутоа, веднаш тука се апостолите и пророците. Пророците се во самиот темел на црквата, во самиот темел на градбата. Од големо значење, значи, тој пророчки дар. Кога сме веќе тука, да прочитаме 13 и 14 стих од истата, се извинува вака, први на Ефесијаните 4 глава 11 и 12. Ефесијаните 4 глава 11 и 12, па и 13 и 14. Тој даде едни за апостоли, а други за пророци, едни за евангелисти, а други за пастри и учители, за да се усовршат светите за делото на службата, за изградување на Христовото тело. Не само што е темел пророчкиот дар, туку тој служи меѓу другите дарови за изградба на тоа тело. Не само темел на телото, туку и за изградба. Доека сите не дојдеме до единството на верата и до познавањето на Божиот Син, до совршениот човек, до полната мера на Христовиот раст. Пророчкиот дар исто многу битен за да не усоврши, за да не изгради нас, нашиот карактер. 14 стих, внимавайте, за да не бидеме веќе деца кои ги луле и ги носи секој ветер на науката, што со човечка измама и лукавство дуваат. Односно, доведуваат до итро измислени заблуди и дуваат ветришта. И те како дуваат. И колку што се доближуваме до крајот, се повеќе и повеќе ке дуваат. Разни лукавства и човечки измислени науки. Пророчкиот дар, духот на пророчството ни е потребен за да не лулеат тие ветришта, односно да ни даде одредница, да ни даде правец во нашиот духовен живот. Како што спомнавме од Прво Самуилово, за совет, да бидеме посоветувани и лично во нашиот живот, за совет да биде посоветувани и насочени црквата, ако отстапила од правецот. Пословици 29.18, и ово е добро познат стих, 29.18. Каде нема откровение, пророчко значи, народот се разуздува. И навистина, все повеќе и повеќе разузданост гледа. Затоа што се отфрла пророчкиот дар, се гасне духот, се отфрла пророчкото слово. Значи, пророчкиот дар служи за да го држи правецот на црквата. Имаме многу случаи во Библијата, веќе ја спомнаме Јона, да рече. Значи, Господ праќа пророк за да ве предупреди од пропаста која што доаѓа, од казната која што следи, за да се покаете, за да го исправите патот. Втора летописи, се извинувам, втора дневник или втора летописи, книгата втора дневник, или втора книга летописи, 36.15.
Што вели овој стих? Господ Бог на нивите татков се испраќаше кај нив рано своји гласници, своји пророци, ги праќаше постојано, зашто му беше жал за својот народ и за своето живеалиште. Господ праќа пророци, пророчкото слово, пророчкиот дар е за да го утеши народот, за да го охрабри. И Осија 12.13, од тука подоцна ќе преминеме во вториот дел. Осија 12.13, овој стих гласи вак. Но преку пророк Господ го изведе Израел од Египет, и преку пророк тој го чуваше. Видите колку битна улога имаат пророците и тоа пророчко слово. Самиот факт што пророкот е гласник Божи, гласноговорник, портпарол, има огромно значење. Не послушувајќи го неговиот збор, неговото слово, вие не го слушате Бога, всушност. Презирајќи го пророчството, пророчкото слово, вие го презирате Бога, никој друг. И што вели овој стих, кој е тој пророк кој што го изведе Израел од Египет? Мојсеј. Не само што го изведе, туку што вели стихот, го чуваше преку него. Ние имаме пророчки дар. Ние имаме дух на пророчство. И сега да видиме зошто може би дел од проблемите во црквата се толку натрупани во последно време. И јас верувам, јас лично верувам дека сме на прагот да видиме уште поголем хаос. Броеви, или 4 Мојсиева 16 глава, ќе се сетите, ова многу скоро го проучувавме, ама тогаш оваа глава, овој настан со бунтот на Кореј, Датан и Аверон, го проучувавме во светлината на тоа да кажеме дека свештеничкиот ред е одреден од Господа и не може кој како сака да влезе во тој свештенички ред. Меѓутоа, забележуваме овде дека бунтот не бил насочен само против Арон, затоа што Арон бил свештеникот, туку бунтот бил насочен и против Мојсеј. А што рекохме кој беше Мојсеј? Пророкот Божи. Оној кој што ги водеше, односно Господ преку него, и го чуваше народот за сите тие 40 години во пустината. Значи, еве, Корви син Асиров, да не читаме тоа, него се дигнаа против Мојсеја заедно со 250 Израелеви синови, главатари на заедницата, угледни во собранието и познати луѓе. Значи, познати, признати луѓе, образовани, се дигнаа против пророкот Божи и против свештеникот. Се собраа околу Мојсеј и Арона, велејки им, вие ја преминувате секоја мера, што само вие ли сте свети? Цел Израел е свет. Што се издигнувате вие на сите нас? Па треба ние вас да ве слушаме. И добро, Мојсеј им рекол, дојдете сите вие 250 души со кадилници, дојдете тука пред шаторот, па ќе видиме кој е Божи, кој е на Божија страна, кој не е. И што се случува? Мојсеј им наредил на целиот народ да отстапат од шаторот, да отстапат од, че да се отстранат од овие 250, од Кори, Датан и Аверон, поготово кои што биле водачите на овој бунт. И Мојсеј вели, ако тие умрат, како што и секој човек умира, тогаш, значи дека Господ не зборува преку мене. Меѓутоа, ако земјата буквално ја отвори устата и ги проголта живи, е тогаш ќе знаете дека Господ зборува преку мене. И се случува токму тоа. Уста отвара земјата, значи не знам како тоа да си го представиме, ама буквално, значи ги голта. Ги голта и ги. Веројатно се отворили, пак се затворили. Отворена непослушност против пророкот и неговото слово. Еве до што довело. И не завршува тука, туку утрешниот ден, другиот народ се побунил, па рекол, па вие ги истепавте господовите слуги, господовиот народ. И почнал нов помор, нова казна, и ако Мојсеј и Арон не се вмешале во ова, да не посредуваат, кој знае колку ќе изгинале. Пишува тамо бројка при крајот на 16 глава Броеви, дека загинале 14.700. Плюс оние 250 и Кореј, Датан и Аверон. Плюс.
заради отворена непослушност ком пророкот. Пасте, денеска имате во одредени области, е во и случајот со Северна Америка и дел од униите во Северна Америка, отворена непослушност. Тоа е отворена непослушност. Некот генерална конференција, отворена непослушност ком пророчкото слово, ком Божието слово отворена непослушност. Ео до што доведува тоа. Имаме еден друг случај со Еремија. Еремија бил Божји пророк, предходно испомнавме, нели, како бил повикан. 21 глава. За да имате правец, значи, за да црквата оди по правиот пат, значи, да се развива и црквата, и вие во самата црква, ви мора да го слушате пророчкото слово. Инако го гасните духот, што е страшно. 21 глава, значи, Еремија, доаѓа Еремија со порака до лидерите на црквата. Многу често ова се случувало. И денеска се случува, само што денеска, како што рече брат Зоран, имаме ние се изџвакано, имаме толкави материјали да и лидерите, почнувајќи од лидерите па до најпоследниот во црквата, многу не е јасно што треба и како треба. Не мора Господ да ни праќа сега, не знам, специјално некој пророк. И видите сега, Еремија доаѓа со порака до лидерите на црквата, 8 и 9 стих, читаме од 21 глава од книгата на пророкот Еремија и вели вака. Седекија бил тогаш цар на Израел. Доаѓа со предупредување и вели, 8 и 9 стих, а на овој народ речи му, Господ зборува вака, еве, ги ставам пред вас патот на животот и патот на смрт. Кој ќе остане во овој град, ќе загине од меч, глад и помор. Кој ќе остане во Јерусалим, кој што бил обседнат од вавилонците. А кој ќе излезе, та им се предаде на халдејците, на вавилонците, кои ве обсадуваат, ќе го спаси животот. Животот ќе му остане како плен. Зошто му го завратев своето лице против оној град на зло, а не на добро, говори Господ, и ќе му биде предаден во раците на вавилонскиот цар, и тој ќе го изгори со огнен. И што се случува? Се отвори во 38 глава од книгата на пророк Еремија. И сега еве неколку блиски до царот луѓе го подсетуваат, се подсетуваат на овие зборови на пророкот Еремија, односно Божји зборови. Дека така ќе биде, ако не излезат, ако не се предадат, готови се, Јерусалим ќе биде уништен. И четвртиот стих, тогаш кнезовите, значи тоа биле кнезови, му рекува на царот, овој човек треба да биде убиен. Тој навистина ги обесхрабрува воините наши, значи, нашите воини, кои што остануваат во градот и сиот народ, кога зборува такви зборува пред нив. И човечка грешна природа, знаете, сите ние сакаме фини и убави работи да ни се кажуваат. Не сакаме предупредувања, укури, не сакаме да ни кажуваат дека сме скршнали од патот, дека не одиме по вистинскиот пат. Обично човекот е таков, така да ништо чудно што и тие биле вакви. Иако обседнат, пази, Јерусалим е обседнат од вавилонците, имаат јасна порака да се предадат, но тие велат, овој човек треба да се убие. Тој ги обесхрабува, ја обесхрабува нашата војска. Паѓа духот, моралот на нашата војска, како ќе се бориме? Значи, па тој човек не го бара доброто за овој народ, туку неговата пропаст. Дали било така? Пропаста токму ќе стигне заради непослушноста на ова порака. А царот Седекија одговори, ете ви го во ваши раци, што сакате претен. И што ќе му направат? Во 6 стих. Тоа го грабна Еремија и го фрлија во јамата на царскиот син Малхи, што беше во темничкиот двор и тие го спуштија со јажиња. Ама во водособиралището немаше вода, току само тиња, така што Еремија пропадна во тињата. Не е лесно да видиш Божи гласника. Пропадна во тињата. Но, кушитот, оно што ќе видиме, тоа е етиопијанец, че не е еври,
не е израелец, се сожалил, ке дојде кај царот и му кажува, еве што му вели, на кушитот Авдемелех, дворенец кој беше во царскиот дворец, чуде кај Еремија го фрлија во водособиралиште дојка царот токму седеше кај Вениаминовата врата. Тогаш Авдемелех излезе од царскиот дворец, таму рече на царот, господине, цару мој, овие луѓе прават зло кога постапуваат така со пророкот. Па што правите всушност друго ако не зло, ако постапувате вака или на сличен начин спрема Божиот пророк? Ако вие сте спремни да го убиете Божиот пророк, тоаш исто како да стрелате на Господа. Го фрлија во јамата, ќе умре од глад и од леп. И седекија, значи, сепак на некој начин, овој водач на Израел, царот, ќе се сожали, значи, имало трунка нешто во неговата душа, имал почит сепак спрема Божиот пророк, па ќе му кажа да ти извлечете го. И го извлекуваат Еремија, иако се уште во притвор, да кажеме, во темничкиот двор, таму вели 13 стих. Потоа 14 стих, натаму се одвива дејството, многу интересно е. Царот Седекија испратил да го доведат Еремија, да има он во четири очи разговор со него, ама подосна ќе му каже, ќе го посоветува, немој на никого да зуцнеш. Никој не смее да знае за ова, дека ја и ти сме се сретнале. Значи, Седекија нешто го, што велиме, го јаде јан за нас. Значи, сепак, сака да чуе, да види повторно што ќе каже Божиот пророк. Царот Седекија, значи, испрати пророкот Еремија, тие го повика, дојде кај него, и Еремија кажува истата порака. Му кажува, ако не се предадете, токму од збор до збор му кажува, децата пред тебе ќе ги убиат, а ти ќе биеш ослепен, ти ги извадат очите. Ке загинете сите во Јерусалим. И видите што се случува. 24 стих, Седекија му рече на Еремија, никој жив не смее да научи нешто за тоа, инако ќе умреш. И така, ако кнезовите научат дека разговара со тебе, па дојдат кај тебе и речат, та јавени што ти кажа царот, а ти нему не кри ништо пред нас, инако ќе те убиеме. Одговори им, го молев царот да не ме враќа веќе во Јонатовата куќа, за да не умрам таму. Значи, едноставно, нема да им кажуваш дека сме се сретнале. На Седекија не му било веројатно лесно. Се двоумел, не знал како да постапи, дали да го слуша Еремија, како да постапи, да не викаат народот, не рече, еве го слабак нашиот цар, попушта пред непријателските војски. Предавство, знаете што значи тоа, да се предадете сега на непријателските војски. Че вие сте кукавица, вие сте слабак. И што се случува? После ова лична средба со царот, Седекија имал време да размислува каква одлука да донесе, како да постапи. Значи, овде немаме отворена непослушност кон пророкот, од страна на Седекија, зборувам, но двоумење се уште, што да направи? Поминуло време и, вели таму последниот стих, и така Еремија, 28 стих, значи од 38 глава, така Еремија го оставија во темничкиот трем, се до денот кога непријателот го зазеде Јерусалим, кога го зазедува Јерусалим, тој беше, значи, таму уште. Се случи тоа што го кажа Бог. И не само тоа, што се случи. Точно онака како што беше пораката. 39 глава. Во 9 година на царот Седекија, значи пазите, Седекија го занемарил пророчкото слово. Овде немаме отворена непослушност. Ама вие ако го занемарите пророчкото слово, не мора отворена непослушност да покажете, тоа ви е исто. Резултатот е исти. Уништување. Немате успех. Значи, во 9-та година на царот Седекија, јудејскиот цар, во 10-тиот месец на Навуходоносор, вавилонскиот цар, тргна со сета војска против Јерусалим да го обсади. Во 11-та година на царот Седекија, во 4-тиот месец, значи 2 години скоро овде поминале, на обсада, навлегува во градот. Сите војсководачи на вавилонскиот цар влегува, па се сместија кај средната врата и ги набројува. Кога ги видоа Седекија, јудејскиот цар и сите негови војни почнаа да бегаат преку царската градина низ вратата меѓу два зида, но ќе излегува од градот и тргнаа кон долината Араба. Но дали успеа Седекија да излезе, да побегне? Но халдејските чети
ги гонеа и го натиснаа седекија во Ерихонските полиња, го фатија, го одведоа во Ривла, во Ематската земја пред Навуходоносора, Вавилонскиот цар, кој му израче пресуда. И Вавилонскиот цар даде во Ривла пред очите на царот Седекија да ги заколат неговите деца. Замислите си. А Вавилонскиот цар да биде погубен, односно, Вавилонскиот цар дал наредба да бидат погубени и сите јудејски првенци, а на Седекија му ги ископаа очите, го ставија во окови за да го одведе во Вавилон. Страшна судбина. Сето ова заради занемарување на пророчкото слово. А ние денеска, значи, како што зборуваме, имаме купишта книги, се ни е надробено, се имаме, може би денес, дома ни се полиците полни, со сите девет сведоштва, па не знам, па вакви книги, па такви книги, па копне за некој, па голема борба, па патек у Христа, па што ти немаме, но занемарувањето е исто како и непослушност. И завршува исто со уништување, со неуспех. И сега одиме во третиот пример и случај во втора книга Дневник, 18 глава. Ще отворите во втора книга Дневник или втора Летописи, 18 глава. Ова е случајот со сојузништвото на јудениот цар Јосафат и израелскиот цар Ахав. Втора Дневник, 18 глава. Втора книга Летописи. Од први стих, Јосафат придоби големо богатство и слава. Та се спријатели со Ахав. Знаеме кој бил Ахав. По неколку години дојде ка Ахава во Самарија. Ахав закла многу ситен добиток и говеда за него и за луѓето што беа со него. И го наговараше да тргнат заедно против непријателот, галатскиот рамот. Израелскиот цар Ахав го праша јудејскиот цар Јосафат, сакаш ли да тргнеш со мене против галатскиот рамот? Тој одговори, јас сум како и ти, мојот народ како и твојот, ни сме еден народ, зашто да не идеме, да не си помогнем еден на друг, одиме. Ама Јосафат, како малку по-прибран, за разлика од Ахав, Ахав далеко отишо, и знаеме дека подолг, подолго време, односно поголемиот дел од времето Израел, односно, да, Израелското царство за разлика од јудиното било у голем отпад. И Јосафот му предлага, ама сепак да се посоветуваме со Господа. На кој начин? Од кого ќе бараат совет? Од пророците. Се собрале 400 пророци и сите рекле, одете во бој, ќе извојувате победа. Ама, што се случува? Но Јосафат праша, 6 стих, има ли тука уште некој господов пророк да го прашам и него? Ха. Сега вие господови ли се што се? Не е сигурен, овие рекле да, сега како да бара уште совет, уште од некој. Може би ќе има некоја друга мисла, друг совет. Не може Господ ако праќа совет, советот е тој, може да биде и вака и така. И го наоѓаат Михе и Јахав, што вели за Михе? Или има уште еден човек преку кого би можеле да го прашаме Господа, но го мразам. Зошто не ми пророкува добро? Туку секојаш само зло, тој е Михе и синот Емлин. Пак ќе кажам, не е лесно да видите Божи слуга, Божи пророк. Веста која што ви е дадена, треба да ја кажете. Па без оглед на последиците. Се видите каков интересен случај има овде. 400 пророци велат одете, ке извојувате победа, а само Михеј, најдобре ке си поигра тамо, ќе рече, па одете, ќе победите, аха. Во таа смисла така некако, да речем им кажал. На мајтап, да. Меѓутоа, Јосафот ти каже, не, море, дај ти кажи ни ја вистината. Знаел дека не е тоа. И Михеј рекол, ќе бидете растурени комплетно, нема да ви се знае крајот, ни почетокот. Немој да идете со други збори. Видите каква полка, 400 души. Ние некогаш паѓаме на ова. 10 души ќе ми кажат вака, а еден ќе ми каже инаку. Ќе си ги послушам ја овие 10, сепак 10.
Во мношто советници е мудроста, да, ама зависи какви се тие советници. Кого представуваат? Не е секогаш тоа одговорот. Овде други 400, и то пророци, го охрабрува и мили работи му зборува. Знаете колку година човек, кој ќе му кажете, поготово кога сте цар? А оди бе, каква војска бе не пријадала? Бе, ти си посилен, они ќе ги собладаш сигурно. Како тоа делува, значи, на горбоста, на самата личност, на царот. А потоа доја еден Михеј, вели, не, има да ве растурат. Ке ве растурат, тотално ке ве растурат. 9-0. Нема ни реми, ни ништо, ке ве растурат. И е затоа го мразал. Но, и пазите, дури има една интересна ситуација, 23 стих, погледнете го во 18 глава. Тогаш Хананојот син Седеки, тој е еден од оние 400 пророци, мудира шамар на Михи. Вишто вели? Пристапи и го удри Михија, 18 глава, значи тука сме, втора книга, дневник, 18 глава, 23 стих. Значи Седеки пристапи и го удри Михија по образот прашајки, зар Господовиот дух ме напушти мене за да зборува преку тебе? Сидите, како надправа се води овие. Мене ме напуштил Светиот Дух, Господовиот Дух, за да зборува преку тебе. Михи му одговорил, ќе видиш во оној ден која ќе бегаш од една во друга соба. Значи, кој ќе се случи, тоа ќе се осведочиш, ќе видиш со кого работи Духот Божи. Тогаш израелскиот цар нареди. Што може да нареди? Ахав. Исто како со Еремија. Фрлете го Михија, фатете го, односно, и одведете го кај градскиот заповедник Амон и кај царскиот син Јоас. Речете им, царот вели вака, фрлете го овој во темница и држете го на суп, леп и вода, доека не се вратам во мир. А Михи вели на тоа, видите колко е храбр Божиот пророк, оној кој што носи слово, Божие слово, како што Јеремија го потикнува Бога, значи Бог го потикнува негови. Оди, а иако си дете, не мисли дека си дете, јас сум со тебе. Јас ќе ти дадам сила. Михеја има таа сила, го има Божиот дух во себе, вели, ако навистина се вратиш во мир. Е тогаш Господ не зборуваше преку мене и додаде, чујте сите народи, значи продолжува да зборува. Овој вели, чувајте го таму во темница на суф, леп и вода, се дека не се врата во мир. Е, ако се вратиш во мир, му вели Михеја. Е тогаш ќе знаеме преку кого зборува Господ. И што се случува? Видете Ахав. Интересен е Ахав во овој случај. Му верува на Михеј или не му верува? Знаете како постапил, што направил таму? Ја соблекол царската облека од себе, демек сега јас ке се маскирам, па у случај дури и ако е ова точно, нема да ме најдат мене, не ме познаваат. Кој ме познава сега од нив? Кој е царот? А Јосафот нека биде облечен од царска облека, ја не, ке се скријам јас некако. И арамејскиот цар вели во 30 стих им нареди на заповедниците на бојните коли, не удирате ни на мал ни на голем, туку само на израелскиот цар. Точно Ахав, главата ми треба мене. Кога заповедниците на бојните коли го здогледа Јосафата, рекоа, е, ова е израелскиот цар. Он е облечен, царско облек. И удриле по Јосафат. Јосафат се помолил на Господа, Господ го избавил. Сепак Јосафат е оној кој што е, сепак има некоја колку толку врска со Господа. Ахав е далеко отиден. Јосафат е избавен и сега видите што случува. Кога заповедниците на бојните коли видоа, 32 стих, дека тоа не е израелскиот цар, се свртеа од него. И еден случајно го оптегна својот лак. Значи Ахав е сокриен таму некаде, меѓу другите војници, нема царска облека, мисли дека ќе ја избегне судбината, односно оно што било пророкувано и кажано од Божиот пророк. Ама еден случајно го оптегнал, случајно или не? Имали случајно кај Господа? Случајно го оптегнал, вели, својот лак и го рани израелскиот цар меѓу наборот на појасот и оклопот. Ако се сеќавате, Јан изборуваше за оклоп, појас, сите дека. Меѓу појасот, наборот на појасот и оклопот, тука некаде ќе му дојде тоа во стомак. Таа стрела случајно под наводници оптегната и точно вистинското место ќе го најде, како Давид што го совладал Голијат. Точно во чело, овој фрлил шлемот,
ќе ја доаѓаш ти со мене, ќе степаш со стапови, како со куче. Го фрлил шлемот и изгрешил. Овој, опремен се во бојна опрема, меѓутоа стрелата го нашла во вистинското место. И Ахав така ќе загине. Не можете да избегнете. Не можете да избегнете. Отфрлањето на пророчкото слово значи крај, значи уништување. Видите, овде уште и се поучивме од оваа ситуација, дека многу треба да внимателно да бидеме. Како беше советот на Павле? Испитувајте се! 400 души дошли и рекле, оди, ќе извојуваш победа. А само еден рекол поинако. И тој еден бил во право. Како што и вообичаено и е, во Библијата секојаш малцинството е во право. Мнозинството скоро никогаш не е во право. Значи, треба да бидеме внимателни, затоа што можеме да го угаснеме духот. И сега, не завршува овде се тоа, меѓутоа сега да го видиме, да ја видиме постапката на Јосафат. Јосафат најнабред бил искаран таму од јуј, после оваа битка, што воопшто си фаќал да се дружиш, да коалицираш со Ахав. И во 20-та глава, престои нова битка. Вели во првиот стих, потоа Моавовите и Амоновите синови, Асонив и некои од Меунците завојува против Јосафат. Ама Јосафат ја доби оваа вест и што, како постапува сега Јосафат? Поучен, веројатно, од претходното искуство. Јосафат се исплаши и почна да го бара Господа. Иако тој во првиот случај бил иницијаторот на тоа да го прашаат Господа, па дошле пророците. Ахав, баш го гајле, каков Господ, какви? Одиме и готово. Во своја сила. Јосафат се исплаши и го побара Господа. Разгласува молитва, разгласува пост меѓу народот, се собираат сите на едно место и вели 13 стих од 20 глава. Сите јудици стоеа пред Господа со малите деца, со жените, со синовите. Сите комплет, се живо што било. Цел народ. И тогаш Господови дух слезе врз соборот на Јазил, син од Захариев, син на Венај, син на Јеил, син на Матани, левит од Асифовите синови, Асафовите. Тој рече, слушајте сите јудејци. Еве го повторно пророчкото слово. Иерусалимци, ти цару Јосафат. Господ ви зборува вака, не бојте се и не плашете се од тоа големо мноштво, зашто ова не е ваша војна, туку Божја. Утре слезете против нив, а тие ќе се искачуваат по Асирската нагорница, вие ќе се сретнете на крајот на долината кон Јерујлската пустина. Не треба да се биете. Не, битката не е ваша. Поставете се, стоите, па гледате како ќе ви помогне Господ. Еј, Јудо Јерусалиме, не бојте се и не плашете се. Утре изрезете пред нив и Господ ќе биде со вас. Јосафот паѓа ничком и сите паѓаат пред Господа и му се поклонуваат. И што се случува во 20 стих? Овој стих не го забравете, овој е клучен на целата оваа порака. Ако сакате успех, ако сакате да се одржите во верата, и текако треба да го слушате пророчкото слово, да не го гаснете духот. Поранија на утро и тргна кон пустината Текуј, кога излегува Јосафат застана и рече, чујте ме, еј, јудејци и јерусалимци, надевајте се во Господа својот Бог и ќе се одржите. Надевајте се во неговите пророци и ќе успеете. Кратко и јасно. Втора дневник 20-20, многу лесен за памтење. Втора дневник 20-20. Надевајте се на Господа, надевајте се на неговите пророци и ќе успеете и ќе се одржите. Следуваат тешки времења. Ако се сакаме да се одржиме и ако сакаме да успееме, треба да се надеваме на Господа и на пророчкото слово. Ако имаме во изобилие, имаме материјали во изобилие. Ако не, видовме од неколкуте случаи. Неуспех, хаос, помор. И како успеале да извојуваат победа? Со оркестарот напред. Не со пушки, топови, со не знам што. Не. Потоа се посоветува со народот и ги постави Господовите пеачи и фалители, 21 стих, кои ќе ја слават неговата светост и ќе одат пред вооружените чети и ќе пеат.
Славете го Господа, зашто е вечна неговата любов. Пееле песна. Напред. Настанал смут меѓу непријателските војници и успеале да ги сотрат и уништат на брзина. Извојувале победа. Зато што го побарале Господа, зато што побарале совет од Господа, зато што го слушнале пророчкото слово. И постапиле онака како што Господ ги посоветува и затоа доаѓа успехот. Дали сме за успех или не? Секој сака да успее. Секој дошол во ова црква, секој тргнал да го следи Христа за да успее. А успех без Господа нема. Успех без пророчкото слово нема. Дали проблемите може би во црквата се токму иницирани од ова? Затоа што како Ахав, како Седекија, како Коре и Датан и Авирон се бунтуваме против пророчкото слово. Затоа што сакаме нешто свое. Сакаме на наш начин. Така не бива. Господ секојаш праќал своји пророци, Господ има и денес. И ако не сме послушани на тоа пророчко слово, тогаш го гаснеме духот и ете ти ги проблемите. И не дай Боже, ќе завршиме како што еве, видовме во овие случаи, завршиле мнозина. А никој од нас не сака така. Ако црквата сака да се исправи на правиот пат, тогаш може ќе прозвуча малку на Тед Вилсон сега, затоа што имам неколку проповеди слушнато, постојано упатува на духот и на Библијата прво и на духот на пророштвото. Тоа е тоа, ако сакаме да успееме да се одржиме. Нека му е слава на Бога за духот на пророштвото, нека му е слава на Бога за Библијата, за неговото слово, нека му е слава на Бога за неговото водство до сега, како што не водел до сега, ке не води и понатаму. Ако ние го слушаме пророчкото слово и Божите пророци. Амин.